Преговорите со Бугарија мора да се одвиваат во рамките на договорот за добрососедство, а земјава не планира промена на реториката и покрај острите тонови од официјална Софија. Ова се клучните пораки за бугарското вето на македонскиот државен врв по седницата на Советот за безбедност. Барањето од Бугарија не се дел од договорот за добрососедство, а Македонија мора да покаже европски вредности и да не се спушта на ниско ниво во разговорите. Били претседателот Пендаровски. Според него, земјава мора да продолжи со разговорите и покрај тоа што шансите за договор со нашиот источен сосед се многу мали. Она што се последни бугарски барања не се содржани во договор за добрососедство. Значи нема никакво, ве уверувам, може да ги земете сите мои интервјуа наназад 5-6 месеци или година дена дури, не постои заострување на реториката или обид, ако е тоа подтекстот на прашањето, да сега се прикажеме како поголеми патриоти. Мој став е, ставот е колку гледам и од тоа сум задоволен, не само на премиерот и на ресорните министри, дека ние не смееме да се спуштаме на уличарско ниво во разговорите со Бугарија, во разговорите со Германија, во разговорите со било кого. Ова што од време на време слушате од бугарска страна дека има некои луѓе, за жал и политичари, кои тврдат дека се до 45-та е заедничка историја, дека ние немаме засебна македонска историја, се разбира и е надвор од памет и надвор од било каков европски принцип. Тоа и тоа не стои во договор, тоа е надвор од договор. Дека Македонија ќе продолжи со преговорите до исцрпување на роковите, потврди и премиерот Зоран Заев, кој додаде дека целта е да се изнајде решение со Бугарија. Негуваме надеж дека треба да направиме се до последен момент, додека тоа е возможно, а тоа е некаде до почетокот на декември, односно се до можноста до одржувањето на прва меѓувладена конференција под раководство на германското председателство. И јас не само што владата, не само што и председателот апелира на тоа и сите други, јас апелирам до сите. Навистина треба да се воздржиме заради тоа што ние сме пријатели со Бугарија. И колку и да е тешко, колку и да е болно, ова што го чувствуваме како неправда према нас, сепак треба да изнајдеме европско решение. Во меѓувреме неколку дена по бугарската блокада реакции се уште има ширум Европа и регионот. Помеѓу бројните анализи на странските медиуми денески реномираниот германски весник Der Spiegel пишува дека Бугарија го злоупотребува своето право на вето, а одлуката на официјална Софија би можела да предизвика уште една криза во рамки на Унијата. На иста линија и Франкфуртер Алгемајне Цајтунг, кој пишува дека ако историјата стане критериум, иднината на европското проширување е мртва. А доколку историските спорови и во минатото биле критериуми за влез, Унијата би немала воопшто членки.